Секако дека не сум задоволен од пресудата, како од тоа што обвинетиот Ѓоко е огласен виновен за ова кривично дело, а посебно од висината на казната која што му беше изречена. Да се даде 9 години за кривично дело сторено пред 10 години во јавна набавка за која што сега постои различно толкување на прописите дали биле правилно применети или не, е стварно, сметам, работа за која што не треба да се коментира. Ќе се обидам да се воздржам. Тоа го бараше и обвинетиот Ѓоко од мене, достоинствено, да ја сослушаме пресудата и да продолжиме понатаму да се бориме со поднесување жалба до апелациониот суд. Обжалите ли решенијата за питање? Да, секако ќе го обжалам, иако објективно не очекувам дека ќе има некој ефект. Утре треба да биде спроведен од притвор за друга пресуда со истиот судечки совет. Подготвен ли е и на друга висока може би казна? Па со оглед на денешната, мислам дека сериозно беше загрижен и за утрешното читање на пресудата. Тој дури побара од мене да кажам дека утре не би сакал да присуствува, не би сакал да биде приведен при излекувањето на пресудата.